Зрновци е единствената општина од истокот која целосно ги подмирила долговите кон Центарот за развој на ИПР. Никоја од останатите не ги подмирила финансиските обврски за првото полугодие од 2017. Еве, ќе изминува прво полугодие од 2017 година, Центарот нема добиено ниту денар од ниедна општина, освен општина Зрновци, која што го измири својот долг за првото полугодие од 2017 година. Токму заради тоа, вие знаете каква беше ситуацијата, па нема право на потписи градоначалниците и така натаму, тоа го јас сето разбирам. Меѓутоа, на оваа седница мора да соберат сила, средства и да ги измират обврските кон Центарот. Освен средствата за функционирање на Центарот за развој, две општини не го платиле ниту кофинансирањето на добиените проекти за кои Центарот обезбедил средства од државниот буџет, кои сега државата и фирмите изведувачи си ги бараат назад. Ова е веќе болна точка, морам отворено да кажам. Секоја општина мора да биде свесна дека мора да го измири својот долг за кофинансирање на соодветниот проект, бидејќи тоа е исклучиво и законска регулатива и обврска на секоја општина. Во моментот имаме, за Центарот се тоа сепак големи пари, не е измирена обврската за изградба на мостот на Бунеш од страна на општина Пробиштип. Тоа се за нас големи средства, 1.600.000 денари, веќе имаме добиено неколку опомени. Освен Пробиштип, своите обврски не ги подмирила и општина Берово, која на Центарот му должи 1.300.000 денари. 1.300.000 денари општина Берово треба да го измири кофинансирањето за изградба на патот Митрашинци до село Митрашинци, локалниот пат. Исто така, средствата ги обезбеди Центарот преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој. Се надевам дека градоначалниците во најскоро време ќе ги измират овие своји обврски, бидејќи еве се приближува септември месец, ќе се оде на нов повик за нови проекти кои што ќе одат преку Центарот. Ова, меѓу другото, беше констатирано на денешната седница на Советот на градоначалници на Источниот плански регион.